Штипјанката Марија Данева и групата Stand By вчера ја промовираа нивната нова песна „Љубов“ во Скопје. Пејачката Данева истакна дека поттикот за самата песна се случил спонтано, дури патувале со бендот на настапи, а во истата е вложено многу емоција, труд и љубов, како што е насловена и самата песна. Таа изјави дека ова е само нов мотив за работа и се надева дека песната ќе се слуша понатаму во иднина. Да, најпрво сакам да се заблагодарам на сите што беа присутни, нели, на оваа промоција. Се надевам дека на сите се допадна нашата нова песна, нашиот нов спот и затоа гледам дека сите овде што беа присутни се сѐ уште овде и се надевам дека оваа песна ќе биде останата и дека ќе се слуша. Тоа беше сѐ спонтано, во кола, додека одевме на настап, на свирка со Сале, со нашиот член од бендот. Член од бендот, да. Спонтано некако сѐ тоа испадна, додека одевме на свирка, тој: „Ајде, кажи, дали сакаш да снимаме песна?“ Сите се согласивме, нели? „Ајде да пробаме, чисто онака.“ И така испадна нешто како рефрен, строфа и сето тоа се склопи и на крајот испадна како една целина. Песната е со аранжман на Бобан Василевски, а спотот е снимен на повеќе локации, велат од бендот. Главниот протагонист е нашиот колега Сале, аранжманот е на Боби Василевски, прекрасен аранжман. Значи, идејата дојде, како што кажа Марија, спонтано. Спотот се снима на повеќе локации во Скопје, значи во МКЦ. Мислам дека испадна одличен продукт, супер песна, супер видео, одлична продукција, така да задоволни сме сите и пресреќни за резултатот. Љубов не се создава, тоа се раѓа. Се раѓа. Значи, тоа треба да имаш взаемна енергија пред сѐ со било кого. Значи, правиме муабет за општа љубов. Значи, љубов е бендов. Значи, тоа е љубов. Значи, самите наши настапи во живо, по клубови, по локали, патувања, дружби. Значи, тоа е љубов. Од таму и целата прича за оваа номера што се нарекува „Љубов“. Плус и има посебна позадина, која што таа ние, ајде, дискретно ќе одбегнеме. Пробавме строфи, рефрени, нели, дали интонациски ни лежи, дали ни се свиѓа пред сѐ. Колегијално беше одобрено дека тоа е супер и така продолживме во тој правец и така се роди „Љубов“. Инаку, Данева од Мали нозе е спонтано поврзана со музиката и тоа е нејзината инспирација за да во животот биде пејач. Има настапувано на многу значајни фестивали и концерти, а во иднина таа ќе работи на нова песна која што, како што вели таа, ќе биде балада.